Општина Прилеп секогаш ќе има соработка, како што и досега, и во иднина со Сојузот на пензионери на Македонија, со Здружението на пензионери од нашиот град. Нашата соработка ќе продолжи и понатаму во заедничко дружење, во заеднички настапи и се она поддршка што треба да ја даде Општина Прилеп на сите пензионери и во иднина, затоа што пензионерите, вие сте еден сегмент од општественото живеење во нашата држава, каде што нешто значите во општеството. Нешто значите затоа што сте најголем сегмент од целокупното општество во нашата држава. И мислам дека и понатаму ќе претставувате вистински чинител на сето општествено-политичко живеење во нашата држава. Би сакала да истакнам дека тоа е здружение кое што ги негува сите традиционални активности, почнувајќи од културните, спортските, а во последно време исто така доста е застапено и негувањето на социјално-хуманитарната дејност. И ова здружение, на чело со претседателот Славко Трајковски, во последно време доживува се повеќе и повеќе голем углед во пензионерското организирање. За регионалните ревии, значи општо за сите овие осум регионални ревии, што ќе се одржат во април и мај, како заеднички именител е зачувување на фолклорот, кој што се пренесувал од колено на колено, преку народни песни, народни обрад, приказни, преданија, пословици, гатанки, везови и накит, кои денеска може да ги видиме и на носните на нашите пензионерки. Почитувани, денеска на овој подиум ќе се заигра оро, ќе се запее песна и сите здруженија што ќе учествуваат ќе се трудат максимално да бидат што подобри.